Регистрирани се два нови случаи на лишманија во Штип. Причината е зголемениот број на заболени кучиња, кои оваа болест кај човекот ја пренесуваат преку мушички или комарци. Токму источниот регион, кој е еден од најпогодените од наездата на комарци, поради оризовите ниви полни со вода, бара заеднички спас од овие инсекти. Градоначалниците размислуваат за заедничка акција, но за да се реализира оваа нивна идеја, за оваа година е малку доцна, па секоја од општините сама ќе ја спроведе акцијата. Сметам дека со еден регионален пристап на тој проблем, дека можеме полесно и подобро да го решиме проблемот со комарците. Мислам дека овака како што го правиме, ние за жал закаснивме за една таква идеја ова година и затоа секоја општина се снаоѓаше како и во минатиот период. Проблемот со наездата од комарци тешко ќе се реши ако нема регионален пристап или не го преземе владата. Штипскиот градоначалник вели дека заедно со неговите колеги од источниот регион ќе достават иницијатива за да акцијата ја преземе владата. Ќе разговараме на ниво на ЗЕЛС за дали тоа може да го превземе владата на Република Македонија, за да ги превземе сите региони и делот на прскањето. На пример, знам дека проблемот е во делот на реката, течението на реката Брегалница и дел од општините кои што си ја вршат својата работа во рамки на тие општини е окей, меѓутоа има општини кои што не склучуваат договори ради одредени нивни интерни причини и така што на крај населението ќе трпи. Пред неколку години имаше обид општините од истокот заедно да се справуваат со комарците, но наидоа со проблеми во делот на плаќањето од страна на помалите општини, кои не си ги подмирија своите обврски.